изминативе години, така и оваа година општина Кавадарци е во целост подготвена за одржување на улиците и локалните патишта во зимски услови. Општина Кавадарци има склучено, значи, договор со градежната фирма Градба Промет, која што е надлежна за одржување на патиштата во зимски услови. Склучено договорот е во траење до 15 февруари и е во износ од 3 милиона денари. Согласно техничката спецификација и нашата проверка, значи, на изведувачот, е опремен со потребната механизација за одржување, значи, на локалните патишта и улици и располага со три камиони со нож и посипувач, два трактори за одржување на локалните патишта кон селата од бошавијата, еден булдожер, два утварачи со корпа и како и еден камион со фрлач на снег и со потребната количина, значи, на индустриска сол и на ризла. Од наша страна изготвени се списоци со дежурства, кои што лица ќе бидат во приправност и по наши согледувања веднаш се дава, значи, писмен налог до издавачот на работите кој што треба, значи, да отпочне со одржувањето на патиштата. Исто така, согласно програмата за одржување на патишта и улици за 2018-2019 година, значи, улиците во градот се категоризирани во три категории и при отпочнувањето со работа секогаш отпочнува прво од улиците што од прва категорија, потоа се преминува на улици од втора и на крај на улиците од трета категорија. Исто така, значи, општина Кавадарци и покрај големата должина, значи, на патна инфраструктура, се мисли, значи, на градски улици и на локални патишта до секое населено место, сметам дека сме спремни, значи, да одговориме навремено, се со цел да има, значи, безбедно одвивање на сообраќајот во зимски услови. И на крај би дал како еден апел до граѓаните сопственици на патнички моторни возила, особено во централното градско подрачје, да ги паркираат своите возила согласно поставената патна вертикална и хоризонтална сигнализација, како би може, значи, непречено одвивање, значи, и движење на возилата кои што вршат интервенции, се со цел, значи, побрзо да се заврши централното градско подрачје, за тоа да можат истите возила да поминат и во периферните улици, како и после тоа до локалните патишта, значи, до селата во општина Кавадарци. И на крај, покрај обврската, значи, на јавното претпријатие Комуналец за чистење на тротоарите и другите јавни површини, площадки и останати, согласно законската регулатива, исто така секој сопственик на деловен простор што има, значи, во централното градско подрачје, е должен, значи, да исчисти делот од тротоарот што се наоѓа пред самиот дуќан, како би можел да им се олесни на Комуналец, а и да има, значи, непречено одвивање на пешачкиот сообраќај во случај на подмрзнување, не дај Боже да дојде до несакани последици, до паѓање и други повреди на лицата.